Господине Заев, во вашата програма за живот, во двете години први на вашата влада, кои што веќе помина, господине Заев, вие велите, во првите две години, во вашата програма на страна 248, цитирам, ќе изградиме крак од железничката станица Миладиновци кон индустријската зона Бунарджик. Абер нема, шајка не е ставена. Понатаму велите, цитирам, страна 246, ќе електрифицираме пругата Скопје, Скопје-Север, Ѓорче Петров, Волково-Блаце. Абер нема од таа работа. Велите во вашата програма, господине Заев, во првите две години, кои што исто така веќе измина, велите ќе изградиме нова пруга од аеродромот Александар Велики до Миладиновци, со што ќе отвориме железнички превоз од аеродромот Александар Велики до Скопје. Тамо само ја сменивте таблата со името на аеродромот. Понатаму велите ќе изградиме соларни системи на железничките станици, ги набројувате и така натаму. Господин Заев, во вашата програма за живот, во вашата програма, велите на страна 247, во првите две години, во планот 24М, односно 24 месеци, ќе изградиме 3 хелиодроми во прва фаза, а уште 4 хелиодроми во втора фаза, наменети за медицински, полицијски, воени потреби. Ова е лажење. Ова е лажење. Еве ги страна 246 и 247. Понатаму, велите животна средина, страна 253. Во првите 24 месеци, во првите две години кои што веќе поминаа, велите ќе изградиме регионални центри за управување со отпадот во три региони. Во три региони ќе изградите тоа. Велите на страна 252, во првите две години кои што веќе поминаа, велите во Штипки изградиме универзитетски кампус заради задоволување на потребите на студентите на Универзитетот Гоце Делчев. Една шајка не е закована. Абер нема да го направите тоа. Понатаму, господине Заев, во делот здравство, велите дека во првите две години кои што веќе поминаа, велите ќе изградиме современ и функционален универзитетски клинички центар во Скопје. Една шајка немате ставено. На страна 253, исто така, во првите две години, велите, цитирам, од вашата програма, ќе започнеме со изградба на клинички центар во Битола. Абер немате. Господине Зоран Заев, и вие, и сите останати, и вие, и вашите министри, и оние кои што одеа по Македонија да ветуваат, многу излажавте, се излажавте во програмата за живот во Македонија. Оваа програма за живот во Македонија стана програма за живот во Германија, во Канада, во Скандинавија и секаде друго, освен во Македонија. Ке се вратиме и ке се вратам на тие податоци. Оние бројки кои што ви кажувам за екзодус во Македонија, еве тука Царовска, нека чуе, мила Царовска. Во првиот квартал Царовска, паднат ви е бројот на родени деца 13% од најлошата 2018 година. 13%! Ако тоа не ви е доказ за екзодус, и на вас, и на сите... Ви благодарам. Тоа е 13%! Дьорчев, не е за смет... Дьорчев, ви благодарам. Е, Македонија умира, Македонија исчезнува. Преку бројки и статистики. За жал.